Високите температури кои деновиве ја зафатија територијата на нашава држава бележат и зголемен број на пациенти со цревни вируси и лица со проливи и повраќање. Токму ова беше причина денеска да побараме совет и препораки за заштита од високите температури од доктор Андријана Лазарова. Апел до сите граѓани да внимаваат на топлото време, да не излегуваат во период од 11 до 5 часот. Тоа што е важно да се носат заштитни очила и капи, а пред се маски со оглед на актуелната пандемија за корона и секако да се држи дистанца од 2 метри. Многу е важно хронично болните да си ја земат својата редовна терапија за хроничните заболувања и пред се е важно добра хидрација, значи доволен внес на течности и полесна храна која што не е многу мрсна. Доктор Лазарова додаде и дека во сезоната на годишни одмори, освен на сончевите зраци, потребно е да се внимава и на инсектите и секако да се преземат превентивни мерки за заштита од убоди од инсекти, бидејќи тие исто така може да предизвикаат алергија.